Средношколците од Димитар Влахов од Струмица на повеќе штандови во Домот на културата изложија разновидни кулинарски специјалитети, преработки од овошје и зеленчук кои ги продаваа на заинтересираните граѓани и упатуваа пораки за здрава исхрана, но и дека не треба да се фрла храната. Кулинарските специјалитети преработките ги правеле во домашни услови, но и во училиштето, по предметот на практична настава. Ние го представуваме Стар Египет под менторство на професорката по историја Диана Рубелова и пробавме да го доловиме изгледот на фараонките кои живееле пред скоро 200.000 години. Тие обично јадале овошја, грозје, урми, јадале леп направен само од вода и брашно, се пиело вино. За ден на храната веќе се подготвуваме еден месец. Заедно со нашите ментори, доаѓам од струката агроменеджмент, пакуваме ајвар, чушки, претежно органско произведуваме. Од нашата струка изработивме производи, некои се изработени во нашите домови, а некои во училиштето, под место на професорките Баректаро и Серамвимова. И се надевам дека има голема заинтересираност за купување нови производи, бидејќи парите ќе бидат донирани за хуманитарни цели. Денеска тука сме за да промовираме здрава храна, храната која што е добра за нашиот организам и која што ни дава енергија пред се. Ние на нашиот штанд промовираме храна, односно јаткасти плодови, мед. Тоа е храна која што дава изобилува со големо количество на енергија. Директорот на Средното општинско училиште Димитар Влахов вели дека целата манифестација е со хуманитарен карактер. Станува збор за традиционална манифестација која со години ја негуваат како средношколски центар кој има и своја економија и произведува храна. Ова ние го правиме задните години. Овие производи после завршувајте манифестацијата се продават суверените пари. Ние ги донираме во хуманитарни цели, потоа што тоа е за нашите деца кои што тешко екзистират. Дали тоа ќе биде за работа облека или во семејството да помогнеме или некои други работи. Тоа е целта. Училиштето Димитар Влахов во Струмица има свои земеделски површини на кои има засадено овоштарници, градинарски култури, но и житарици. А дел од производството беше изложено и денеска.